Јас бев првиот претседател на Државната комисија за спречување на корупцијата. Таа е формирана во 2002 година, а сѐ уште го поставуваме прашањето дали таа го оправда своето постоење, целта поради која беше формирана. Мислам дека на почетокот, откако беше формирана комисијата, тоа беше во тој период кога постоеше многу ниска доверба во работењето на институциите или многу висок степен на недоверба. Се дочека основањето на таа комисија со, како би рекла, со нетрпение. Затоа што наеднаш ние уште во првата година се соочивме со 1100 предмети кои што ги добивме од граѓаните. Она за што почнавме да зборуваме за темната бројка, едноставно имаше многу предмети кои што стоеле некаде непријавени затоа што луѓето немале доверба во институциите и ги доставија до комисијата. Значи, имаше голема потреба од таков еден независен орган да биде формиран надвор од другите органи.